civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Треба конечно да се напушти она ниво на прифаќање и поддржување на одредени флоскули, односно истите треба конечно да се имплементираат во општеството како едни од најважните вредности за градење на цврсти темели, особено за новите генерации. Затоа што токму тие разлики во цивилизацијските вредности, во културата, во начинот на домашното воспитување се еден вид на екзотика и на тој начин всушност треба да гледаме на сите тие разлики, затоа што тие разлики, особено еве во уметноста, во создавањето, во креирањето на музичките дела, но и другите производи на културата се нешта кои ни помагаат да ги прошириме нашите хоризонти, да стигнеме до една екзотика која на вистински начин ќе комуницира помеѓу креаторите и публиката и на тој начин конечно да оствариме еден заеднички јазик кој нема да се занимава со тоа кој на која етничка група припаѓа, ниту пак некого ќе го интересира зошто одредена група на луѓе се однесуваат вака или онака, односно ќе се напушти таа потреба да се вперува прстот дека одредени прашања во општеството се всушност заради тоа што одреден поединец со одредено девијантно однесување припаѓа на одредена етничка заедница. Значи во Европа нема воопшто место за такви национал-шовинистички призвуци и конечно излегувањето од тие ровови, од тој примитивизам ќе ни дозволи нам и на нашите деца да изградиме едни цврсти вредности во кои тие ќе уживаат како фундамент на општеството. Сметам дека токму музиката, уметноста воопшто, па еве и спортот се најмоќното оружје за креирање на јавното мислење. Секако дека политичките лидери за жал се уште ја имаат најголемата улога во овој сегмент, но сметам дека време е да се напушти сето тоа и дека конечно уметноста ќе биде она која ќе им помогне на сите луѓе да се грижат за суштината наместо за формата и особено тоа преку музиката како еден од највлијателните медиуми, што навистина еве во последно време и помеѓу помладите композитори, да речеме, но и оние представници на средната генерација веќе се осмелуваат да зборуваат преку музиката, затоа што конечно сватија дека копањето во старите проблеми и одново актуализирање на некакви примитивни вредности не носи кон никаков прогрес. Така што мислам дека конечно треба сите да прифатиме дека различностите се екзотика и дека нема место на оваа тема да се зборува и како што рече господинот Аген Пушка, е навистина смешно што ние воопшто уште дебатираме и се разуведуваме на оваа тема. Како што споменав и претходно, сметам дека моќта кај уметниците и воопшто кај оние кои создаваат уметност е да ги користат производите на културата како еден медиум. Значи да се обраќаат, да образуваат, да коригираат девијантни појави во општеството и да привлечат кон себе што повеќе публика која ќе им верува. Затоа што единствено на тој начин, затоа што, например, музиката како една уметност која комуницира најблиску и најдиректно со човекот и не само преку сетилата, не само преку емоциите, затоа што пренесува силна содржина. Верувам дека е најмиролюбивиот начин за разрешување на некои тешки општествени прашања. Јас како музички изведувач секогаш и во минатото, но и сега сум музицирала во најразлични состави, дали тоа биле камерни оркестри, па дури кога соработувам со одредени композитори и секогаш сакам да научам нешто поинакво, нешто ново, нешто различно од тоа што јас го перцепирам. Меѓутоа јас не можам да ги сведам тие разлики единствено на тоа дека некој припаѓа на одредена етничка заедница или се моли на овој или оној бог, затоа што ние кога создаваме музика, за нас не постојат граници.
За нас е важна во тој момент таа музичка форма, музичка содржина, и сите разлики кои ги споделуваме меѓу себе всушност ни помагаат подобро да го разбереме делото и истото да го споделиме со јавност. Мислам дека единствениот модус е да покажеме свој личен пример во секојдневниот живот. Не само промоција на убаво срочени мисли и на пораки, туку нешто што практично ќе го покажеме. И повторно ќе речем, уметноста е најмоќниот медиум и да успееме еден единствен човек да го промениме во своите примитивни мислења и разлики кои секојдневно се уште постојат, за жал, мислам дека сме на правиот пат. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.